Почитувани дами и господа, секоја земја во светот има свој ден на републиката, но само Република Македонија овој ден го слави, одбележувајќи отеднаш два значајни настана од својата историја. 2 август, Илин ден, е голем ден, голем колку што е голема Македонија. 2 август, Илин ден, е несомнено најголем и најзначаен ден на пребогатиот македонски календар. Да не постоише овој ден, ќе го немавме најаргументираниот и најсилниот одговор на прашањето кои сме, што сме и која е нашата татковина. За среќа, по заслуга на возлюбените чеда на Македонија, од илинденската епопеја и од основството втемелување на македонската државност, денес со гордост ги даваме одговорите на тие прашања и со гордост го изговараме името Република Македонија. Двата илиндена се два грандиозни покритија на таа наша гордост, два големи печата на нашата татковинска тапија, две причини за негување и исполнување на аманетот кој ни го оставиле оние кои со љубов и крв ја испишувале нашата историја. Токму поради двата илиндена и денес сме гордо исправени пред предизвикот да го затврстиме нашиот јазов кој ги поврзува минатото, сегашноста и иднината. Отјако ние, денешните генерации македонски граѓани, не ја скицираме убавата слика за македонското утре, попусто ќе не биде буревесната слика за нашето вчера. Или ден не смее да биде само дел од едно наше минуто свршено време, туку да биде подсетник за креирање на една нова, успешна приказна, во која своје место ќе пронајдат идните наши поколения. Наша должност е да бидеме само преносно колено во обидисувањето на успешната македонска низ. Истовремено, наша обврска е со должна почит да се навракиме на сите настани кои одбележувале различни периоди од македонскиот времеплов и да покажеме и докажеме дека тие настани се дел од нас и дека во нив ја пронаоѓаме нашата целосна идентификација. Во букетот од тие настани, без сомнение, најпечатливо место имаат Илинден 1903 и Илинден 1944. Двата илиндена заслужено се најдеа на највисокото место од македонскиот историски пиедестал. Денес, кога ги одбележуваме 112 годишнината од првиот и 71 годишнина од вториот илинден, ред е повторно да ги прелистеме испишаните светли страници за нив. На почетокот на јануари 1903 година, членовите на Централниот комитет на ВМРО донеле решение да се вкрене во стање летото истата година, иако за тоа немало поволна состојба, особено што на таквото решение отворено се спротивставиле неколку угледни револуционери, меѓу кои бил и Гоце Делчев. Под рисувањето на одлуката започнале се опасни подготовки за организирање на востанието на територијата на цела Македонија, но најповолни услови за тоа имало во Битолскиот револуционерен округ. За кренање на востанијата повторно се дискутирало на познатиот Смилевски конгрес, кој од 2 до 7 мај 1903 година се одржал во Демирхисарското село Смилево. Од вкупно 29 делегати, колку што биле присутни на конгресот, против кренање на востанијето бил Никола Петров Русински, Георги Суберев, Никола Карев и Петре Ацев, кои сметале дека востанијето би било предвремено и недоволно подготвено. Но под влијање на авторитетот на Даме Груев и Борис Сарафов, мнозинството делегати сепак се преклонило кон ставот за кревање востање во Битолскиот револуционерен округ. Па така, на 20 јули по стариот, односно 2 август 1903 година, по новиот календар, започнало илинденското востање. Првим било слободно Смилево, па Крушево, центарот на востанијето, а голем успех бил постигнат и во Костурско и Леринско. На 4 август 600 востаници го ослободиле и градот Клисура, кој во своја раце го држале се до 17 август, а потоа било ослободено и градчето Невеска. Востанијето постигнало голем успех и во Охридскиот револуционарен округ, во Преспа, Демирхисарско
и Кичевско, а се разбира најголем успех бил постигнат во Крушево, каде што крушевските востаници, начело со Никола Карев, извршили успешен напад на градот. Најпрво ги пресекле телефонските кабли, а потоа биле нападнати поштата и касарната. По ослободувањето на градот, востаниците во местността Гумење ја организирале новата востаничка власт, позната во историографијата како Крушевска република или Прва република на Балканот. За време на 10-дневната Крушевска република бил донесен и Крушевскиот манифест, напишен на македонски јазик, кој имал за цел да ги убеди муслиманското население дека востанието не било покренато против нив, туку против жестоката експлоатација од страна на османинската тиранија. За жал, Првата република на Балканот не траела долго, бидејќи востанието во крв било задушено. На повикот на Бахтиер Паша, востаниците да се предадат и покрај несогласувањата, еден дел од нив решиле да го бранат градот. По жестоки 10-часовни борби на Мечкин Канан, Слива и на други места, малобројните востаници, начело со војводата Пито Гули, херојски загинали. Иако Линденското востание не доживело некој поголем успех, сепак тоа предизвикало огромен интерес кај европската и светската јавност, зашто сведочат бројните написи во меѓународниот печат. Истовремено, востанието само по себе представувало бунтовнички предвестник за понатамошните случувања поврзани со конечното ослободување и семнување од вратот на османлијските пранги. Почитувани сограѓани, македонската историја по првиот Линден недвосмислено продолжила да ги пишува своите пост-линденски страници, за да ја напиши и она која е зборува за државотворниот Линден, претучен преку првото заседање на Астон во 1944 година. За временска дистанца од само нешто повеќе од 4 децении, Македонија бележи два епохални настани, кои многу силно и јасно го трасираа по натамошниот нејзин растечки пат низ историскиот времеплов. Вториот македонски Илинден се случи на денешен ден пред 71 година во манастирот Прохор Пчински. Во присуство на делегати од сите краишта на Македонија, првото заседание на Аснон започнало со изведување на песната «Изгрев сонце на слободата» и со отварање на заседањето од страна на најстариот делегат, учителот Панко Брашнаров од Велес. Свои представници на заседањето имале и големите сојузнички сили САД и Велика Британија. Во импресивниот говор на Брашнаров, тој меѓу другото го истекнал и следното. Денес, на вториот славен Илинден, последен во неослободена Македонија, се стават темелите на македонската држава, во која ќе се обедини живот како што заслужува по сите свои претрпени робски маки. На заседањето биле донесени неколку важни одлуки и тоа решение за прогласување на Астон за врховно, законодавно и извршно народно представничко тело и највисок орган на државната власт на Демократска Македонија. Декларација на Астон за основните права на граѓаните на Демократска Македонија, решение на Астон за воведување на македонскиот јазик како службен јазик во македонската држава и решението на Астон за прогласување на Илинден 2 август за народен и државен празник на македонската држава. Од заседањето се опатени и манифестот и прогласот за првото создавање на Астон до македонскиот народ. Заседањето формирало и свој президиум, кој всушност представува првата македонска влада. За председател бил избран Методија Андонов Ченто. За подпредседатели Панко Брашнаров и Емануел Чучков. За секретари Любчо Арсов и Владо Полежиновски, а били избрани и 17 членови на президиумот. Тоа, почитувани дами и господа, се најважните факти од нашите два славни Илиндена. Тоа се нештата кои не само што на денешен ден, туку постојано треба да ги повторуваме за да останат вечно врежени во нашиот историски споменар како воведо четиво во книгата на нашето постоење. Од таа наша книга треба да ја пренесуваме од рака во рака, од колено на колено, до сите генерации македонски граѓани кои се родиле или ќе се родат на ова парче балканска земја,
наречено Македонија. Поминаа 112 години од Илиденското востање и Првата република на Балканот. Поминаа 101 година од државотворното прво заседање на Асно. Споменот и гордоста за двата Илиндена ќе останат спастрени од заборавот, дури и тогаш кога ќе поминат уште многу пати по 112 и уште многу пати по 71 година. Тоа ќе биде така, само ако искрено си ја сакаме Македонија и ако искрено го вложиме целокупниот наш капацитет за нејзин обстој, растеж, мир и благосостој. Нашата татковина тоа го очекува од нас. Нашата татковина тоа го заслужува. Нека ни се честити и свети двата Илиндена. Нека ни е вековит денот на републиката. Ви благодарам.